Францускиот предлог за решавање на спорот меѓу Софија и Скопје утре е на дневен ред на Комисијата за надворешна политика во Бугарското собрание. На состанокот, како што јавува БГНС, ќе биде презентирано мислењето на Министерството за надворешни работи за нацрт за писникот од заедничката средба според член 12 од договорот со Република Македонија од 2017 и пакет документот на председателството на Советот на ЕУ, односно францускиот предлог во врска со процесот на проширување. Во исто време, од бугарското МНР за тамошните медиуми информираат дека прашањето за почеток на преговорите на Република Македонија за членство во Европската Унија воопшто не било покренато на редовниот состанок на Советот за надворешни работи на ЕУ што се одржа вчера во Луксембург. Министрите за надворешни работи на Европската Унија разговарале за руската воена агресија врз Украина, фокусирајќи се на безбедноста на храната, односите на Европската Унија со Египет, ситуацијата во Јужна Африка и особено во Етиопија. Советот расправаше за воената ситуација во Украина и за прекините во редовното снабдување со пченица и друга храна од земјата, што директно ја загрозува безбедноста на храната на глобално ниво. Високиот представник Жозеп Борел го представи акциониот план на ЕУ за решавање на геополитичките последици за трети земји од руската агресија врз Украина. Планот се заснова на пристапот на Тимот на Европа и ги зема предвид специфичните предизвици на партнерите во различни делови на светот. Посебно акцент е ставен на краткорочните и долгорочни мерки за помош на земјите од источното партнерство, особено на Молдавија и Грузија, како и на земјите од Блискиот Исток и Северна Африка, кои се најмногу погодени од блокираните резерви на храна. На состанокот била изразена поддршка за Грција во врска со турското кршење на суверенитетот на грчките острови во Егејското море.